Денес ја отвараме 11-та поред јубилејна конференција на Правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, која што е со наслов «Обштествените промени во глобалниот свет». Нашата конференција еве традиционално ја организираме со голем број на учесници. Оваа година имаме над 100 учесници од неколку земји, вклучувајќи нели Македонија, Србија, Шведска, Италија, Албанија, Бугарија и Холандија и така натаму. Значи, главната тема е обштествените промени во глобалниот свет, кое што треба да ги покрие, да го покрие целиот оној импакт кој што го има дигитализацијата, еколошките промени и предизвици, модернизацијата на правото, на политиките и на новинарството, но и еден посебен панел кој што треба да се да го покрие делот за реформата во правното образование, потребата од клиничко образование, од правните клиники и така натаму. Јас денеска ќе зборувам за влијанието на Европската конвенција за човековите права врз промените во македонското општество, бидејќи не може да зборуваме за обштествени промени во било која земја, ако не работиме на промени во делот на почитувањето на човековите права, бидејќи тие представуваат темел, столб на демократизацијата на општеството, а влијанието на Европската конвенција за човековите права и на праксата на Европскиот суд за човековите права е видливо не само во постапките пред македонските судови, меѓутоа и во работата на македонскиот парламент, во работата на македонските институции. Ние некако бавно, полека ги учиме лекциите, ги учиме од нашите грешки, меѓутоа тоа се процеси кои треба да се поминат, за кој треба време. Сметам дека образовниот процес е значен за правење и чекори во напредокот на демократските процеси и затоа денеска ќе зборувам какво може да биде влијанието на Европската конвенција и на праксата на судот и како да се забрзаат тие процеси. Какво е вашето мислење за тоа како Македонија гледа и како треба да гледа, бидејќи се чини дека понекогаш гледа несериозно дури кога ќе добиеме пресуда, па се мислиме што ќе правиме сега. Како да ги избегнеме таквите ситуации, Македонија да дојде во незгодни ситуации заради пресуди од Страсбург? Да. Јас верувам дека треба многу да се работи. Треба да се работи не само со судиите, обвинителите, со полицијата, бидејќи имаме и многу предмети поврзани со полициска бруталност, со деградирачко, понижувачко постапување. Туку пред се треба да се работи во образованието, треба се започне со правните факултети и да им се приближи конвенцијата, стандардите, принципите на владење на правото на студентите уште од првите нивни контакти со правната материја, кога станува збор за правото. Меѓутоа, знаете како, тоа е процес, ние велиме Европската конвенција е жив инструмент кој што постојано се надградува и ги следи промените во едно општество и мислам дека треба да се вложат големи напори и во образованието, и во судството, меѓутоа и во новинарството, како чувар на демократските процеси или како критичар на она што не е добро или е добро во било кои сегменти на обштеството. И како вашето долгогодишно искуство во правосудниот систем во Македонија дава за право да ве прашаме, дали можат судиите сами и правосудниот систем сам да си ја врати до вербата која што е на ниско ниво, или не зависи само од нив? Мислам дека тоа е еден процес на поврзани институции една со друга. Без политичка волја нема реформи во судството. Ние имаме намален, значително намален број на судии од 2022 година. Постојано судството е изложено на силни критики од надвор без некаква конструктивност. Потребна е конструктивна критика која ќе донесе нови идеи и ќе даде нови предлози. Јас силно се залагам за суштински реформи, а не само реформи на збор, а за такви треба политичка волја, треба вклученост на извршната власт, вклученост на легислаторот, на парламентот, секако и на самите судии. Идеите и поттиците треба да доаѓаат од судството, меѓутоа нивната реализација е поврзана со извршната власт и со парламентот. И би сакала да доживеам да видам во мојата земја министер за правда, премиер,
кој што ќе даде поттик, ќе даде енергија, ќе даде финансиска независност на судството. Тоа може да биде почетокот на реформите. And I came to inspire my colleagues about clinical legal education because I have been working more than 15 years with this issue, how to teach lawyers practically and inspire them to support society, to make some differences in societies and be as much as supportive to everyone, not just for client for money, but also for the people who are in need.